Стартуваме со отвореното студио на телевизија Нова. Добро вечер до вас, драги гледачи. Ова отворено студио повторно ќе зборуваме за здравје, а и за што друго кога тоа е најбитно. А посебно, кога се работи за оние ретки болести за кои што во Македонија почнавме да зборуваме од неодамна, чинам пред неколку години само. До тогаш овие луѓето кои што се бореа со овие ретки болести, самите се снаоѓаа, како знае, и умеа, молеа по кај лекарите, молеа по светот да најдат лек за својата состојба. Уште потешко е кога боледуваш од состојба која што мора континуирано, секојдневно, со години да се негуваш и лекуваш. Не е нешто за што можеш само да земеш леки или ќе оздравиш или не. Такви се пациентите со цистична фиброза. Ги има и во Македонија. За нивната голгота во телевизија Нова говоревме и во минатото. Работите се чини тргна, но застана. Затоа вечерва во студиото ги имам луѓето компетентни да зборуваат за оваа голгота на пациентите. Цистична фиброза е болест која што се манифестира уште од најраната возраст. Поголем дел од болните, ќе ме поправат моите гости доколку грешам, се и мали дечиња. Дечиња на кои им треба посебно внимание. Она што е најстрашно во Македонија, статистиката вели дека животниот век на овие дечиња е многу мал, 10-11 години чинам. Додека, замислете, во светот, не подалеку, еве во една Франција, живеат 30, 40, 50, 60 години, а многу од девојчињата со оваа болест во светот дури се реализираат како мајки. Кај нас таков случај се уште нема. Знаете ли зошто? Поради проклетите лекови, ке ми извините на изразот, кои што ние во Македонија се уште битка биеме да ги добиеме оние основните, а светот оди напред. Веќе има и нови лекови, а ние ги немаме и оние основните. Токму затоа вечерва во студиото велам добро вечер за доктор Оливер Зафировски, човекот кој што заедно со пациентите рамо до рамо години водите битка, бевте иницијаторот, еден од иницијаторите и оној кој што спроведе отварањето на Центарот за цистична фиброза, кој што беше поздравен на голема врата од страна на пациентите и застана работата, ќе продолжиме понатаму зашто и како. Снежана Бојчин, која што е мајка на детенце со цистична фиброза и кој што сте девојче веќе, така, кој што сте и претседател на здруженијето и заедно со останатите родители се обидувате да водите битка да дојдете до подобар третман за вашите деца и за сите болни. Со нас е и Никола Ризановски, кој што е пациент, исто така, кој што самиот води битка и лично знаеш колку големи се маките, се надевам дека ќе чуеме малку да ни раскажеш со што се соочуваш. И исто така, добро вечер за госпоѓа Маријана Дечинови, која е исто така мајка на дете со цистична фиброза. Ви благодарам што се одзовавте. Многу е неблагодарно кога за некој проблем се говориме само лекарите, само новинарите, никој не ги прашува оние кои што се најзасегнати, затоа голема благодарност што се вечерва во студиото. Ќе започнам со вас, господја Бојчин, буквално, како што е насловот на ова отворено студио, голгота на пациентите. Еден чекор назад, три чекори. Еден чекор напред, три чекори назад. Се отвори центарот, поздравено сите, тргнаа работите, застана и резултираа на крајот неодамна со едно големо, искрено, полно со чувства, длабоко писмо од вас до владата на Република Македонија, каде што буквално молите да им се даде шанса на пациентите да живеат квалитетен живот, а можно е. Така, знаете, прво да ви се заблагодарам на поканата. За нас секое излегување во јавност е можност за промена на состојбата на болните со цистична фиброза. Ние се надеваме дека конечно ќе добиеме поддршка и од пошироката популација, бидејќи станува збор за една сосема мала група на луѓе, иако е можеби речиси со сигурност најголемата група на болни со ретко заболување за кое што се уште нема системско решение во нашата држава. Се уште во Македонија не постои програма за цистична фиброза. Иако како болеста... се снаоѓате, како преживувате тогаш, секој сам? Значи, некои решенија за болните со цистична фиброза се донесени, но тие решенија не се следат, не се реализираат во целост. Ние, како што и самата рековте, постојано се движиме напред, назад. Во суштина тапкаме во место. Да се живее и да се има дете со цистична фиброза е тешко насекаде во светот. Станува збор за едно од најтешките и најкомплексните ретки заболувања со можен, знаете, фатален исход уште во најраното детство. Да се живее во земја каде што не се обезбедени ни најосновните услови за третман,
кој што третман е комплексен и опфаќа болничко, соодветно болничко сместување, соодветна медикаментозна терапија, соодветна терапија со суплементи, соодветни помагала за третирање на болните, обезбедена физикална терапија. И да го немате ништо од тоа регулирано, е уште потешко. Вие влеговте како го поздравивте тоа како здружение, како во регистарот за ретки болести конечно минатата година, чинам кога беше. Меѓутоа се променили нешто, имаше реакција после тоа дека освен што ве запишале таму ниту лекови, ниту друг третман? Ние бевме најголемата група на ретки болести која што се бореше да докаже дека е тоа што е, дека е ретка болест. Цистична фиброза е признаена како ретка болест секаде во светот, освен не беше признаена и не успевавме да влеземе меѓу ретките болести само во нашата земја. После многу тешка, напорна и долга битка, конечно, официјално цистична фиброза беше прогласена за ретка болест, но ние влеговме во регистерот на ретки болести, а не и во програмата за ретки болести, што значи последователно после тоа траеше уште една битка да се влезе во програмата за ретки болести, односно да се добијат нови лекови за болните со цистична фиброза. За жал и овие напори на Сдруженијето за цистична фиброза и на самите пациенти, не вродија со труд, бидејќи наместо да се внесат нови лекови во програмата за ретки болести, старата терапија, антибиотска, која што ние веќе и претходно ја примавме преку фондот за здравствено осигурување, сега само беше префрлена од фондот во програмата за ретки болести. Не добивте никаков бенефит. На исто сте. На исто, сосема на исто. На исто сте се чини со она што влеваше најмногу надеж кај вас пациентите, новиот центар за цистична фиброза кој што беше отворен, кој што беше поздравен и од страна на светски лекари кои што по некоја случајност тогаш беа присутни во Македонија и го посетија и така натака. И тука застана работата. Така. Би сакала само да ве коригирам, значи не беше случајно што беа тие дојдени тука. Ние минатата година организиравме југоисточноевропска конференција за цистична фиброза. Бевме домаќини на таа конференција. Сите поканети гости од странство се одзваа на поканата и присуствуваа на конференцијата, а можам да ви кажам дека станува навистина збор за луѓето кои што ги носат одлуките во врска со третманот и начинот на лекување на болните со цистична фиброза во европски рамки. Самата председателка на асоциацијата на лекарите и медицинските лица кои што ги третираат болните со цистична фиброза беше присутна тука во Македонија, членови на бордот на Сдруженијето Eurordis, кое што ги штити правата на болните со ретки болести на европско ниво. Така да имавме многу гости и издруженија и пациенти од многу земји, од надвор, значи вкупно околу 17 земји и нивни представници присуствуваа на таа конференција, беше масовно посетена. Дел дојдоа во болницата, колку што се сеќавам јас во вестите така и ја посетија директно, се уверија од прва. Како реагираа, па ќе се вратиме на... Значи, уште со одлука на владата 2014 година, дека во склоп на Институтот за белодробни заболувања коза ќе биде сместен и центарот, беше прифатена со голем ентузијазам. Од прилика колегите кои што треба да бидат дел од тој тим почнаа да се подготвуваат уште пред да се отвори центарот. Така да 2 години ние поминавме интензивна едукација, учење, подготовка и комуникација со голем број центри што во нашата близина тоа беше со центарот во Љубљана. За да биде како што треба. Како што треба, да видиме, едноставно сакавме да знаеме кои се предизвиците, иако 90% од цистична фиброза заболувањето е пулмолошки, а ние сме баш педиатри пулмолози. Но сепак ги земавме сите протоколи, сите ова што се најновите ставови, за да знаеме дека тоа што ќе работиме конечно и Македонија, што беше и наша желба, после толку школување, едукација надвор, да докажеме дека ние сме подготвени како здравствен систем, како лекари од Република Македонија, да бидеме рамо до рамо до сите светски доктори. И тоа и се случи со огромната поддршка што добивме со Југоисточна Европа, што беше и конференцијата тука, самото присуство на председателката, професорката Крис Дебек, професорот Јан Балфорлин, кој е доктор и директор на Ројал Бронтон Хоспитал, професорката од Лисабон, кој што е водечка во генетиката,
и на некој начин го положивме и тестот. Тие седе и неколку дена во нашава институција, во нашиот центар и буквално од лекар до медицинска сестра до физикална терапија на некој начин видоа дали работиме се на едно место и тоа беше. Значи имаме се на едно место што беше и голема мака. Замислите, пациентите кои што претходно биле лекувани на одделење за метаболизам на детска клиника, ако имале потреба да земат микробиолошки испитувања, ќе се земеле на детска клиника и после тоа примерокот со спутумот се носи на Институтот за микробиологија. Ова за прв пат и тие би изненадене го има на едно место од физикална терапија, од микробиологија, од лабораторија, од биохемија и лекари и искусни кои што дебело навлеговме во едукацијата за цистична фиброза. Затоа и го поминавме првиот тест, ако што ви дадов едно писмо, ќе видите кај што лично председателката Крис Дебек и на министерот Таравари кажува кој е едуциран и каде е центарот за цистична фиброза. Меѓутоа, дојде до тепачка, ќе речам, помеѓу старото и новото. Никола, според моите информации, сега вие пациентите имате буквално голгота, односно ви се прави притисок да не можете сами да одберете каде ќе се лекувате, дали во старото, каде што беше досега и начинот како што беше досега или во центарот. Зошто и што тебе ти се случува како пациент во целата оваа ситуација? Голготата за нас продолжува, меѓутоа сега на различни поли на битката. Конечно пред 2 години добивме центар за кој што се боревме долго време со Сдруженијето, повеќе од 10 години за да добиеме центар каде што ќе може ние како пациенти да добиваме терапија која ќе биде аплицирана според протоколи кои што се европски, каде што нема да се случува да пациентите после терапијата добијат некоја друга инфекција, нова инфекција, дури во периодот дури лежа, ја примаре терапијата за една работа, за заболото друга, да, така. Тоа често ни се случуваше на детска клиника, на одделот на метаболизам и доањче. И сега во случај кога ти треба да примаш 3 до 4 пати годишна терапија од 14 дена, да лежиш во болница, така. Се случуваше, јас, например, лично за мене ќе кажам да не одам на тие терапии, се со цел за да не фатам нова инфекција, која што може да биде многу пофатална од таа претходната. Конечно, ние добивме центар, каде што тие стандарди се почитува, каде што имавме... Особено за вкрстени инфекции. Особено за вкрстени инфекции, кои што се многу важни да ги избегаат пациентите, да не добијат уште од мала возраст такви хронични инфекции, кои после тешко дека може да се отстранат. Добивме тим кој што е едуциран во европски стандарди, каде што имавме секојдневна физикална терапија од физиотерапевт, кој претходно мачевме за да го добиеме и не го добивме на детска клиника. Добивме немало физиотерапеут. Добивме исхрана според нутриционист направена. Тоа е многу важно затоа што за оваа болест е многу важно исхраната да биде дупло по и витамини, и протеини, и калории, се од тоа за да се справи организмот со тие инфекции да може да ги издржи, бидејќи не е само пулмонални манифестации, таа болест има повеќе мултисистемска, напаѓа повеќе системи, најчесто органите за варење. И при секој оброк ние мора да земеме ензими и доколку таа храна е во мала количина, ние нема да постигнеме добра телесна тежина за да може да се справиме со тие инфекции што ги имаме, што ги добиваме. И еве сега што се случува, сега има проблем. Да, во последните месеци веќе се чувствува тој проблем кај пациентите. Од моје лично искуство, последниот пат кога бев хоспитализиран, имаше недостаток на антибиотска терапија, која што претходно ја имавме. Беше намален физиотерапијата, имаше промени во физиотерапевтите, немавме пристап секојдневен до физиотерапија. Исхраната беше сменета, беше обична исхрана, не беше хиперкалорична како претходно што сме ја добивале. Исто има промени во раководството, кој ќе се чувствува на самите пациенти дека некои доктори се незадоволни, веќе и самиот директор на центарот беше разрешен. Со тоа ми се некако чувствуваш дека тој центар веќе почнува да го губи. Не би смеело да е така. Мислам, настрана промената и политиката и се ова се работи за една работа за која што ако нема континуитет, исходот е фатален, така? Да. Имавте дури проблеми картоните да си ги земете докато одлучите да се лекуваат, имавте проблем за главени беа дури и картоните, па мораше да реагира народниот правобранител дека картоните се ваши и никој не смее да ви ги чува. Што друго се случува и каде сте сега? Да, подпишувавме и
изјави, уплатници уплаќавме, за да си ги земеме нашите истории од детска клиника, си ги префрлиме, бидејќи сами сакаме да се лечиме во оделот за цистична фиброза во Козле, каде што сами сакавме си ги префрлиме и да си ги мислам да си ги однесеме. Ама кој не сака се да има на едно место, нели? Зошто да шетаме по шалтери кога Така е. можеме на едно место да добиеме се, И посебно за бевме дечиња приморани, кога се бевме приморани дури да плаќаме уплатници од 350 или 380 денари, не знам точно како беше сумата, за да си ги префрлиме нашите истории, а тие се наши, значи, на нашите деца, еве и Што е приватна работа, што е така приватна и- работа, што мора да го имаме, дури не имавме проблеми и во текот на лечењето на детска клиника да ги земеме, мислам, нашата историја, да однесеме приватно ќерката, да ја провериме, да направиме на Сакам контрола второ во друга мислење, држава. може ми сакам од Каде што друга сакаме држава, да провериме што ќе кажа таму, Нема наше право на мислење, второ нивно, мислење, да, токму тоа е така. наше право, тоа е наше дете, мислам, сепак. Али не бевме спречени, не ни беа дадени и беше кажано дека истото што и таму и тука ќе ни го кажале. Но ние сакавме сами да се увериме. Тоа е едниот од проблемите кои што го имавме на почетокот со префрлувањето во Центарот за ЦФ Козле, но потоа настана и други проблеми. Потоа исто имавме проблеми во Центарот, исто така имавме проблеми со тоа што имавме почести префрлања на пациенти, па под притисок враќање на истите пациенти во детска клиника, па пак враќање во Козле, многу недолечени пациенти од детска вратени во Козле, па пак вратени во детската, знаете, топка префрлана од На грбот на ЦФ во пациентите. Козле, во детска, вкрстување на инфекција, значи доаѓаат пациенти со некои бактерии што се многу поопасни, многу потешки за нашите деца кои што се више префрлени и возрастни, да се извинувам, во Козле. Доаѓаат пациенти со потешки инфекции и бактерии од детска, па ќе се излечат, ќе се исчистат, па повторно ќе се вратат во детска клиника и тоа беше малце нефер од нивна страна, од страна на докторите, каде што не може тоа така да функционира. Се знае, ако сакаш да се лечиш во Центарот за Козле, се лечиш таму, се префрлаш таму целата твоја историја, ако имаш финанси, оди во секоја можна држава лечи се, тоа е твој избор, тоа е твое право. Ние како така. родители го одбравме нашето право, си одбравме каде да се лечиме таму и ние сакаме таму да ни биде секако што е потребно. Имаме многу добра хигиена, пред се, имаме чистачка едуцирана, каде што она чисти во секоја просторија со Посебно различни едуцирана за да, посебно Интеркоција, едуцирана, да, оваа болест. и каде што она чисти со посебни средства и посебни крпи за секоја соба, каде што тоа на детска клиника ние го немавме. Пример јас, кога лежевме таму, јас носев, значи се од дома, од постелнина, од хигиенски средства, јас сама си чистев во просторијата во која што лежевме кога бевме на детска клиника. Благодарение на мојата хигиена таму што ја држав, јас сама што си ја чистев собата, моето дете беше излечено таму, изнесено без инфекција, на пример, некојаш без, некојаш со. А додека тука јас одам само со еден куфер алишта за 14 дена и за друго ништо не се секирам. Значи, дали ќе ми биде чистена собата, дали ќе имам плюс инфекција од тоа чистење. А тоа многу значи, Да, така, многу значи. хигиената Мислам, е јас како едно- мајка, родител, значи, дали да го гледам своето дете, дали да му помагам во текот на лечењето, бидејќи она е мала и треба да помогнеш во тоа лечење, во тоа таму 14-дневно хоспитализирање, тоа е за самото дете стрес, каде што ние треба да му прикажеме на детето што све е потребно тука да прави и зашто све тука се прави на него и зашто тоа дете во таа болница установено од која причина. Кај таа мака Да, тоа да се кај таа објасни, мака да се ние натера да яде и разговараме да со пие нив, се што треба да јаде и да ги да пие, натираме да уште јадат, сега да и- пијат, лекови да примат и плюс да се грижиме за хигиената, па за тоа кој како дошол, дали измил раце, дали стетоскоп стерилизирал, па дали бил негдека или не бил негдека со тој мантил, Уште па ќе ја јас да се погледнат плашам. накриво ако Да, го уште прашате. јас ако кажам како родител дека треба нешто да се направи, дека треба да се превземат мерки врз хигиената, бидејќи хигиената ни е прв единствен фактор кој што тој фактор нас ни обезбедува подолг живот на своето дете. Така. И сега јас дома ја водам таа хигиена и грижа и сега доаѓам во хоспитализирана состојба. Каде што треба да му биде подобро на детето, а всушност се прави поголема беља. Да. Каде е ривалството, доктор Зафировски? И ова е клиника, и ова е клиника, вие сте сите Па, ја предно. ќе- Ајде беште приватна болница, па да Баш така. разберам дека има Ние ривалство. сме Што се јавно случува здравство кој сега? што треба да се надополнуваме и се дека што има подобри услови во интерес на пациентите Да. да одлучат таму.
Ќе спомнам само за хигиената. Значи, тоа беше целиот колектив ставен на врвно ниво хигиената. Превенција на интрахоспитални инфекции, што го кажа пациентката Мрена. Дори мене, значи, ако се излезе, не да може да некој не се дезинфицира, одма ќе се свикаш. Значи, самите проблеми имав и во нашата институција. Да секој што ќе влезе во центар, мора да направи дека миење раце, секој ќе каже, па да, знам што е хигиена, знам што е медицинска. Не, мора тоа добро да се научи од хигиеничар до доктор, до секој што сестра. И тоа навистина постепено ни влезе во, едноставно влегуваш и веднаш ставаш протекција. Дали е маска, дали се ракавици, се до тоа, стетоскоп и се што го кажа пациентката. Но, навистина тоа е тоа. Кога ни појде веќе, кога ги наведовме сите ставови, кога дојдовме до еден доста висок степен и на интрахоспитални инфекции, превенција, буквално немавме интрахоспитални инфекции, кои што секојдневно зимавме брисави, она што кажувам, представуваме мал клинички центар, освен физикална терапија, кои што уште благодарение на здруженијето две колешки беа едуцирани, беа во Полска, беа во Белград, кои што знаевме дека е многу битна физикална терапија. Тие се едуцира посебно само за пациенти со цистична фиброза, зашто сите викаат знам физикална терапија, па не знаеш. Не е исто за секоја болест. Не е за секоја, дури за самиот пациент, едно е кога има една болест, дали ќе има доминантна пулмонална форма, и од пациент до пациент е различна. Некој пациент повеќе му годи едниот тип на физикална терапија. Значи отидовме многу далеко. И сето тоа веќе кога го направивме, доаѓаме баш кога она почува Голготава. Ајде, 3 напред сега, 3 напред, па сега назад, па и зошто сето тоа? Пациентите се тие кои што највише губат и се збунети. Имаме едно најнова сега извија, можеби бидејќи се направи баш центар за деца, младинци и адулти, кој што е секаде во Европа, да биде се на едно место и тоа е врв за ликување на цистична фиброза. Не сега некоја нова идеја, можеби возрастните кои што конечно добија таква нега како што заслужуваат, сега нова одлука можеби ќе се селат по интерните клиники, не се знае точно каде, во која клиника и како. Јас најодговорно тврдам и кога имаме консултанти, и ние до сега сите пациенти, пошто сме педиатри пулмолози, консултантски услуги имавме од интерните клиники во клинички центар. Кој ќе кажеме носиме пациент што има хронична мрса или хроничен псевдомонас, тие беа исплашени и оние кои што длабоко се навлизу медицина прашуваат како да постапиме. И ништо не е лошо. И ние прашувавме, ние не дојдовме со знаењето, читаш, прашуваш, гледаш и се доаѓа до едно завршен продукт кој што значи висока превенција на интрахоспитални инфекции и висок квалитет на давање на здравствени услуги. Тука беше целата работа. Никола, те гледам премногу си смирен. Искрена ќе бидам јас да сум на твое место, би била лута на цел свет така да ме шетаат и сега пак да не знам кај сум. Сега во последново доколку те префрло што правиме? Тогаш не знам ние што би правил. Би барал менување или на држава или само за да можеш да живееш. Да, за да си го продолжим животот. Нема Себе направил за да кога гледаш дека некој не те слуша, кога гледаш дека нема одговор од институциите, тогаш би барал решение на одбор. Се уште се обидувате, се уште молите, се уште сте премногу фини, ќе кажам, се уште се обидувате со писма, со молби, со замолници, имате и конкретни барања. Што барате сега? Така. Нашите маки се неописливи и недоброиви, значи ние многу работи бараме. Прво еве го слушав разговорот, значи кога станува збор за интерхоспиталните инфекции, на нив се обрнува многу внимание и во европските земји. Замислете каква е пак ситуацијата на пациентите во земја како нашата, каде што нема доволно терапија. Значи тие се непосакувани било каде. А што е пак во земји како кај нас, ако детето се инфицира, а нема доволен избор на антибиотици во земјата? Така, само да им кажам на гледачите, ве спомена и Никола, вас ви се случува дури основните стари антибиотици, не зборуваме за нова терапија или нешто, значи основното антибиотици да ги немат. Зборуваме за антибиотици од типот на рифампицин, кој што го има можеби 50 години на пазарот. Зборуваме за антибиотици од типот на фусидик ацид, некои понови формули како што е итроконазолот, линезолидот, меѓутоа тоа не е некоја најнова, некоја модерна, современа терапија. Ние немаме тобрамицин за венска употреба. Ние немаме нити од поновите да не правиме муабет за, да речеме, за астреонам антибиотикот, кој што е посовремена терапија и кој што се дава кај пациенти. Ќе бидам многу директна. Да. 14 дена се во прашање, се фаќа бактерија, го нема антибиотикот. Што се случува? Значи, ако родителот успее прво да најде финанси, за да може да најде човек или да ја напушти земјата, да отиде во странство, да најде начин како да го набави антибиотикот од странство, бидејќи верувајте, во многу европски држави многу е тешко да влезете во аптека и да побарате приватно да купите антибиотик.
Откако тоа ќе се направи, тој антибиотик треба да се внесе и легално во земјата, бидејќи внесување на антибиотици од странство во нашата земја е забрането. Те прават криминалци за Поготово живот. и особено кога станува збор за голема количина на антибиотици. Оти ние, кога се Не се болните прима со по еден-два, цистична така. фиброза во прашање, не примаме по една кутија или по две кутии. Нашите деца со месеци, дури некогаш и со години, континуирано се на терапија со еден одреден антибиотик. Тоа се кутии Не смее и да се кутии менува, на- не смее да се игра играчки, Не смее да се така. менува, мора детето да биде под постојана контрола, да не се врати бактеријата во, значи целата сила надвор, да се држи под контрола. А ако немате пари и пријатели во Токму странство? поради тоа здравствената состојба на нашите пациенти е таква каква што е. Токму поради тоа бројот на пациенти во нашата земја е толков колку што е. Вие знаете, еве сега брзо имавме 2 немили настани. Почина 24 годишна девојка, чинам дека помлада беше, или беше. 20 годишна 20 девојка годишна, се и- извинувам, да. 10-12 години. Не на никој. Значи, пациентите ја губат битката со болеста. Ја губат исцрпени не само од болеста, тие се повеќе Преку глава исцрпени им и од од се. системот со кој што се борат. Па ние имаме едни антибиотици за кои што Сдруженијето успеа да се избори пред 10 години. Во тоа време тоа беше малку посовремена терапија. Антибиотиците колистин, тобрамицин и муколитикот пулмозим да влезат на позитивната листа на лекови. Сега тие се во програмата за ретки болести. Значи, Само пред 10 префрлени. Само Така. префрлени. Би сакала и за тоа малку повеќе да кажам. Значи, тие антибиотици успеавме да ги внесеме дури 10 години откако се внесени на позитивната листа, ние не успеавме да оствариме регуларен пристап кон тие антибиотици. Постојано имаше недостатоци, постојано ни се дава или со прекини, или тогаш кога ни се дава, не ни се даваше потребната целосна количина од лекот кој што треба да се прими. Како, еве ви едно кутивче, ама треба 5, нема. Точно. Токму така. Токму така. Тие антибиотици, ако не се примаат по протоколот по кој што се препорачани, тие или воопшто не даваат ефект, или понекогаш Токму можеби така. имаат и контраефект. Исто така би сакала да кажам, токму тие антибиотици секаде во европските земји и во околните земји, во Србија, во Бугарија се даваат на рецепти. Значи пациентот оди во аптека Во која сакаш аптека? и Ги има. не мора да биде во која сака, меѓутоа во една одредена аптека која што му е најблиску до местото на живење на пациентот, секогаш вие? лекот се испреќа. Ние, и особено пациентите од внатрешноста на државата, се принудени секој месец на повик кога ќе има оти терапијата, како што реков, не стигнува регуларно, кога ќе им биде јавено дека терапијата е тука, да дојдат во Скопје, да ја подигнат терапијата по временските услови во Македонија на плюс 45 или на минус 20 тие Отсуство цел ден од антибиотици, работа. отсуство од работа. Да, и што велите на таа Так. температура, кога Так, се пренесуваат антибиотици, дали е Многу ниска или подействува. висока, може и белја да се направи. Да, Точно. губа Со лековите, Точно, така. еве Се ја губи користам дејството и секој. Се губи оваа дејството, прилика, значи уште еднаш да апелирам, тоа апелира и докторите кои што беа дојдени од ИСФС, таа терапија, што е можно поскоро да се стави повторно на апотекарната листа и тоа на примерната апотекарна листа, за да може пациентите конечно да стигнат до својата терапија на поедноставен начин. За да можеме да им објасниме Само на уште нешто гледачите ако кои можам се да проблемите. додадам. Значи, самото делење на терапија во Центарот за цистична фиброза доаѓа до создавање на немили ситуации. Ние како доктори, како медицински тим, да се едуцираме, да гледаме што е најново, ние во таа делење терапија пациентите доаѓаат се на задоволни. Како што кажа и претседателката, таа терапија касни, час ја има, час ја нема, ако имаш интравенска терапија, недостасува инхалационна терапија и цело време се вртиме во тој некруг. Најдобро е уште еднаш голем апел да си бидат во аптеките, барем една аптека во место кај што живеат. Многу подобре за пациентите, а знаеме некои од молекулите кои што ги зема за инхалационна терапија не смеат да бидат подолго време на над 40 пишува степени дека и се буквално имаме термолабилни. неедуцирани пациенти кои што ќе го земе лекот, ќе го стави во багажник во колава и ќе го однесе и штото И готово џабе. исто како да не го приема. Исто како да не го приема. Ќе се И тоа е вратиме многу веднаш, едноставно што сакам да може да се го направи. опишеме буквално денот како ви изгледа, со што се соочувате, бидејќи така одејќи ќе ги видиме и сите проблеми, ќе зборуваме и за исхраната и она што ви е потребно, оние суплементи кои што буквално мака мачите приватно со приватни контакти. Така. Државно да ги донесете, да не речам. Но прво одиме на еден краток блок реклами, па се враќаме назад во студиото.
Назад сме во студиото, говориме за една многу чувствителна тема, говориме за живот, посебно живот на пациенти, хронично болни пациенти, за кои што секој ден им е голгота за да преживеат, а Бога ми тоа да го прават во Македонија е голгота посебна приказна за себе. Застанавме на тоа, реков да им опишеме на гледачите како изгледа денот, колку имате проблем, тоа е посебен начин на исхрана. Ние, кога ја правевме првиот пат емисијата доктор Зафировски, пуштивме едно видео снимено од Светската здравствена организација за цистична фиброза, каде што буквално гледаш детенце како го носи онаа маска, па она елече што го тресе за да го масира, да објаснам на овие пациенти, всушност белите дробови им се поноцен вид на слуз кој што мора да се разбие за да се секрет, кој што секојдневно мора да го прави во домашни услови и тоа е едно со кој што почнува. Едната вежба, па плюс инхалацијата, па плюс исхраната. Ајде да опишеме како изгледа еве денот. Па денот вака започнува уште 6 часот наутро, каде што мора да се стане, да се биде разбуден и да се започне со припремање на еве како мајка на доручекот на детето, инхалационите терапии, треба да се спреми инхалаторот, претходно мора да е измиен, стерилизиран и чистен сето тоа. Да значи вие станувате во 4? Да, или од ногти или во 4 ќе станете и ќе го направите сето тоа. Исто така, значи, инхалацијата започнува наутро на гладно, бидејќи со таа дренажна вежба, каде што треба да се издренира, да се изфрли тој секрет, она мора да е гладна, за да може да го изфрли тој секрет, бидејќи ако е нејадена нема да може. Па тука имаме друг проблем каде што и се јаде, не може да издржи таа утринска гимнастика, утринска вежба за да изфрли тој секрет. Почнува, се извинувам, тука започнува више плачот и молот на детето да престанеме со вежби, бидејќи не може да издржи. Па ајде после тој половина час, ако издржиме 15 на минути редо, убави да ги извежбаме, па после тоа почнуваме со втората инхалација антибиотик, каде што мора да се спреми, да се направи, да се инхалира. Потоа се доручкува и се примаат витамините. Мора да се јаде. Да, и мора да ја калоричен, хиперкалоричен оброк, каде што мора добро да се подготви, значи и да се измери на грамажа, на вага да го измериме што е, како е ставено, колку е употребено, колку треба ензими да се прими со тој оброк. Да не заборавиме ензим плюс минус, бидејќи ќе има после тоа проблеми со стомакот, ќе ја боли, ќе има повеќе столици во текот на денот. Потоа треба да внимаваме на саатот, да не задоцниме за во училиште, или во 8 часот треба да е више во училиште, тоа се мора да е завршено. Во училиште, како и што сите знаеме, немаме доволно хигиена, таму нели исто така во ранецот имаме спремено и подготвено исто и доручек, да доручкува, па да се... 5 пати мама да миеш раце, мама... Да мие раце, па немало стечен сапун, па немало нели исто апели до малку и до училиштето да си ги обноват или да си ги вметнат тие хигиенски, тие хигиенски, имаме тука и отпор. Другите деца не имаат ако она више мие, исто така другите деца внимателно и пажливо треба да се пази како кој ќе фати незината ташна, незиниот ранец, незината чашка храна, сите тие работи. Од кога ќе заврши со училиште, изморена од секојдневните обврски во училиште, си доаѓа дома, продолжуваме пак со ручекот, каде што мислам со антибиотикот, кој што треба да го прими доколку има некоја инфекција, тоа се знае да биде и 5 пати на ден антибиотик преку уста, примање орално, ако не е на венска терапија, ако е на орална терапија, треба 5 пати на ден да прима антибиотик, кај што антибиотик треба да има еден од друг разлика 2 сати, плюс храната треба да е една до друга разлика. Некој антибиотик оди со храна, друг антибиотик оди без храна. Како ми објаснуваш сега, Маријана, очекувам да те видам со стоперица, она буквално целиот ден работиш? Еве, последниот месец дена не работам од тие причини, последниот месец дена нас не помина со саат и со ваков еден распоред, некој што немаме напишано во точно саат, колку што треба да се прави, што треба да се работи, да се изработи сега што треба, за да она и се избори со таа инфекција, со таа бактерија и за после месец дена она биде чиста одредено период на време, месец дена. Најмногу бидејќи тоа хигиената ќе нас е на најниско ниво од училиште, од јавен превоз, од секдека на сите начини и самото време, самата влага. Детето е најважно, детето е најважно. Велат, верувам дека цела жртва се испати, како што рече веќе девојка, така да е Боже, така сите и жени да станат и мајки и така натака. Меѓутоа сепак, еве не работиш за да се грижиш за своето дете, а ова све што ми го опиша сега чини пари. Еве да не одиме подалеку, оние шејкови и храна обична. Тоа е точно. Значи, ова е еден дел од денот, а дупло повеќе има до крајот на денот да се заврши
и вечерта кога ќе легне да спие, па тука више да видиме како диши, како ние го извежбавме денот, како Нема ние го легнување, споминавме дали денот, нема поминало легнување. Колку ние како родители сме одспани, одморни, за утредешниот ден да го повторно продолжиме. Пак системот Да, а каде се другите проблеми што ги имаме? Финансиски, дали од каде ќе набавиме пари, од каде ќе набавиме средства, дали помагала за физикална, дали помагала за прехрана, инхалациони, апаратчиња, сите тие. Тоа све обнова мора да има на 6 месеци до година дена. Обнова на инхалационите препарати што ги користиме. Сами си ги купуваме инхалационите апарати што ги користиме. Ништо не е обезбедено за болните со цистична фиброза. Се уште не е. Се уште не е. А тоа е една од основните терапии за... Значи, во суштина инхалационата терапија, која што јас ја спомнав, се извинувам, Маријана, од прилика во 2007 година беше воведена, меѓутоа никогаш не беа воведени инхалаторите со кои што единствено таа инхалациона терапија може да се употребува. Така да ние како пациенти, само ако сами си ги купиме семејствата, инхалаторите, детето може да го инхалира препаратот. Ако не успееме да го купиме... антибиотикот, но не и шприцот за да го... Добро, антибиотикот го нема секогаш. Ние апелиравме... И тоа го нема секогаш. И тоа го нема секогаш, да. Купуваме Ви велам за пациентите со цистична фиброза, речиси ништо нема во нашата држава и речиси ништо не е бесплатно. Само мал дел од најосновната терапија за преживување е бесплатен и достапен, меѓутоа најголемиот товар и финансиски и емотивен е оставен на грбот на родителите, тие што имаат можност нешто да направат, другите колку и да сакаат, колку и да е голема нивната желба и нивната тага, се безпомошни и препуштени сами на себе. Затоа реков пред многу Мирена, јас би била бесна на цел свет, како Јас мајки. сум револтирана многу и дури трепарам кога давам изјава и кога кажувам лично за состојбата на своето дете, бидејќи све што правиме залудно, на крај пак немаме, значи пак се бориме за тоа основното. Ние го имаме само основното, ензимите и заштитата за црниот роб, друго ништо немаме. Антибиотикот, значи ако сме слободни од прецепација, пак доплаќаме, не е минимална сума, али пак 100 до 200 денари од едно пакетче, она пие 3 до 4 пакетчиња во месецот, значи тука се више 500 денари. Витамините ни се од 50 евра па нагоре. Не е само тој витамин, имаме уште многу Креоните возрастните ги доплаќаат во прилика 50 евра. Се извинам, ги заборавив дека возрастните ви доплаќаат и за основните ние како помалите деца до 26 години што сме ослободени од партиципација и ни се дадени бесплатно тие основни два лека, значи креонот и урсофалкот, возрастните над 26 години доплаќаат. Зошто? Годините имаат Таков е врска со законот, болеста, не, ова е хронична болест. Да, но според законот ослободени се до 26 години. После 26 години принудени сме да плаќаме доплата или партиципација за тие основни лекови што ги земаме. А се работи за хронична болест, која што се знае дека е уште поголема, а тие тогаш имаат уште поголема потреба од тие лекови, поголеми количини. Тебе ти се развиваат и други проблеми покрај мултисистемка, кај некои пациенти се развива и цироза, треба додатни суплементи за самиот црн дроб да се додаваат, да се внимава низ храната каква е, витамини, различни мултивитамини, што се посебно за таа болест, посебно за това. Јас, например, имам исто и развиен диабет, за тоа треба да инсулин да земам 4 пати дневно, да внимавам на шекер, на нивото шекер што го внесувам, значи посебна исхрана и за тоа. Дополнително плюс на оваа исхрана, плюс дополнително посебна исхрана. Повеќе прогресивна е болеста и ти веќе имаш помалце енергија за да се бориш со болеста, имаш многу работи што треба да ги направиш, немаш доволно време, немаш доволно енергија и како да собериш сето тоа да го ставиш во ред, при тоа финансиските средства ти се намалуваат, треба да почнеш да работиш сам за да ги обезбедиш сите тие работи за да можеш да имаш живот. Секоја работа носи ризик со... Секоја работа ти треба 8 сати работно време, ти треба да имаш енергија за тоа да работиш, а кога имаш хронични инфекции, нивото на енергија ти е многу намалено. Например, Маријана, како што кажа, треба сат време за таа инхалација. Доколку хроничната инфекција е посложена, тој сат време може да стане 2-3 сати и веќе нивото на енергија после физикална ти веќе си истоштен за да работиш или да бидеш продуктивен. Кога ќе ставиш сето тоа на вага е многу
голем предизвик да Многу опиташ. точки, само сакал да додадам. Ние као тим поведовме на постапка да ти има скратено работно време како и некои други болести што се. Покрај тоа што немаат работа. Да, покрај тоа што немаат работа, ако веќе ја добијат, дури поведовме една постапка да не се тоа голем број на луѓе кои што би натежнале на нашето општество, се работи за 30-40 луѓе да бидат вработени по основа на дијагнозата и да има скратено работно време, бидејќи она што го слушаме сега на вистина е права голгота. Слушнавте колку треба рано да се стане наутро, колку се да се спроведе, енергијата која што има во тек на денот, 8 часовно работно време е превеќе за нив, а исто така и не може да ја спроведе ајде да е нешто да речеме да треба да стисне еден заби ден, еден месец, ке го нам, меѓутоа Или да една трае или една година, меѓутоа трае цел живот. Јас ги оставим пациенти да зборат, има уште една уште поголема голгота. Може и Никола најбој ќе каже, поставување на дијагноза овде кај нас во Македонија. Многу голем број на пациенти лутаат од доктор на доктор. Никола, као самиот ќе ги каже, на 16 години е поставена дијагноза за ЦЕВ, што е многу касно. Затоа и продолживме уште со нашите... Доколку си почел уште порано, може да и дијабетот немало да се развие. Сето тоа. Значи, он доаѓа со цироза на јетре, кога веќе му се поставува дијагноза, лута од клиника на клиника, секако го сензибилизиравме и нашите колеги за свеста се подигна за ЦЕВ. И ден денеска, тоа било пред години, но и ден денеска добиваме пациенти кои што и после 9 години лекување од една на друга клиника, се уште нема дијагноза и затоа беше направен овој центар. Докторите што работат во центарот веќе имаат сенс. Дори по самата кашлица ние отприлика знаеме за што се работи. Да, кога си веќе во тоа... Ама тоа е бидејќи за прв пат пациентите имаат пристап до доктор пулмолог. Болеста во 90% од својата со белите дробови е поврзана со белите дробови. Ние за прв пат сега имаме шанса да бидеме прегледани од доктор пулмолог. А претходно кој? Значи, претходно бевме водени од доктор педијатар, гастроентеролог, да. А се знае дека се работи за хронична болест која што удира на доминантна симптоматологија значи, со секаде бели дури и во дробови. ИСФС упатството, бидејќи постојат европски упатства за формирање на тим за цистична фиброза и таму убаво и стриктно е нагласено дека тимот за цистична фиброза треба да го води доктор пулмолог. Не искусен доктор, не кој било каков доктор, туку доктор пулмолог. Никола, ќе бидам доволно дрска да ти кажам дека да беше во светот некаде и да поднесеше тужба против државата затоа што да кажеш немаше да заболам инсулин или ова доколку на време ме диагностициравте, ако ништо друго бар ќе беше милионер. На кого си кивен овде? Како тоа до 16 години никој не открие што боле? Моите родители ме носели уште на 2 годишна возраст на детска клиника, на одделот за гастро, бидејќи јас веќе сум ги имал првите симптоми што се со органите за варење. Не сум напредувал во телесна тежина. Сум ги имал тие знаци што се типични за цистична за органите за варење. Меѓутоа, после неколку испитувања ме правеле таму, тие не успеале да утврдат дека имам цистична фиброза. Потоа повторно на 10 годишна возраст, моите родители ме носат повторно пак на целосен преглед, пак не е утврден. Па дури на 14 годишна возраст јас да добијам пулмонални проблеми и да ми диагностицираат дека јас имам астма, што е пак погрешна дијагноза. Не, астма туку е последица на... Последица на ЦЕВ кој што зафаќа белите дробови. Значи, тоа е страшно. На 14 години со се постави дијагноза за цистична, се диагностира астма, кај што пациентот Никола е лекуван 2 години као астма бронхијална. Да, со таа терапија што е специфична само за астма, јас сум лекуван. И на 16 годишна возраст ги добивам потешки проблеми со органите за варење, па дури тогаш ме праќаат на испитување да ми направат едно обично ехо, каде што ќе утврдат дека јас имам цироза, за да потоа бараат која е причината за цирозата, па да ги направат уште еднаш испитувањата, за да докажат дека имам цистична фиброза, да покажат. Ова не е значи напад кон колегите, значи самата болест. Затоа е потребен ваков центар. Не може да се навредиш, доктор Зафировски, јас сум брутално искрена кога се работи за човечки животи, кога јас ќе дојдам на лекар за себе и не де Боже за своето дете. Јас очекувам дека доаѓам кај луѓе кои што треба да ми кажат што и кога ќе слушнам ваква голгота од тропање по шалтери 16 години да не знаеш што ти, а си можел да се излечиш со 2 антибиотика, така доаѓа нели муаветот да ти биде добро, кој што се да се заштитиш, да немаш инфекции, да не дојде со хронично штетено белодробие, кој доаѓа веќе на 16 години, кој што е лекуван со погрешна дијагноза.
Значи, јасно е дека белите дроби се први тие што страдат. Доаѓа со бронхектази, со веќе хроник ланг дизиз. Кога нема каде. Епа, извинете, доктор Зафировски, не сум отишла на бајачка, сум отишла на лекар. Право, но и сега се случува тоа. Имаме ние пациент кој што на 55 години дознава дека има ЦФ. 55 години, да. Има уште. Значи, ние имаме пациенти кои што бегат. Навистина е комплексна болеста. Имаме пациенти кои што, секако, страшна болеста, има неприфаќање од самото семејство. Значи, има во европските центри која хлоридите во под се поѓу 29 и 59. Тие се граничи, но не значи дека немаш болест. И се следи состојбата. Сега имавме дете кој што цело време има 47-48, об 68 има. Значи, нагло доаѓа. Затоа треба да се има сенс. Уште повеќе ние појдовме понапред кој што и добивме средства од да се уведе неонатален скрининг кој што е најдобра метода. Со една капка крв веќе во породилишта да се земе кој што има неонатален скрининг за тироидеа и фенилкетонури, да се знае колку порано се почне. Нема да имаме оштетување. Ќе знаеме превенција на хроничните белодробни болести, превенција на сите овие компликации. Точно се знае и децава поинаку. Ние веќе имаме на група на деца кај нас што доаѓаат кои што во на рана возраст се поставена дијагнозата и тие веќе имаат поинаква иднина. Нивните бели дроби не се оштетени. Буквално кога ги видите, нема да знаете дека тие имаат таква тешка болест. Ние ги се грижиме за нив, тој контакт е обостран, имаме одлична соработка со родителите и децава и тоа е еден тим кој што мора заедно да функционира пациент, доктор и се останато, за да имаме поинаква иднина и подобра иднина за нашите пациенти. И затоа потребен е центарот. И комплетен тим во кој што ќе се има доверба. Предпоставувам дека кога мораш да тропаш на една врата цел живот, многу е битно да ги познаваш луѓето. Нека се менуваат еден двајца плюс минус нели пензија, меѓутоа не секоја година други доктори. Станува како фамилија тоа, да ти е дел од фамилијата. Бидејќи 3 до 4 пати годишно ти одиш таму. Тие се веќе дел од... Можеш да имаш и доверба, можеш да имаш доверба во тие луѓе, така нели? Мора да имате нерви. Ние самиот тим што кога го почнав како раководител на тимот и тогаш актуелен директор на Институт Козле, кажав овој тим ќе почне, но не значи дека ќе остане. Секој од нас може би во даден момент ќе свати, па еве немам нерви да ги сослушам пациентите, не го сакам тоа и кажавме подобре да се откажеш отколку да работиш тоа цело време ако не го сакаш. И имаш и да тоа не е во интерес на пациентите. Може би не го сакам, не значи дека си неуспешен, ќе бидеш во друга област. Имаше дел од луѓето кои што прифати едноставно тоа е тоа и направивме промени, тоа е поволно за пациентиве. Пациентиве треба да дојдат, да си кажат своја мака, да ги некој сослуша, да види. Не само тоа, се вклучи и психолози. Мотивација на пациентот е многу битна. Една од контраиндикации за трансплантација на бели дроби кој што е многу актуелна сега, ако пациентот е во депресија, нема да го прифати тоа. Джабе ќе направите вие успешна трансплантација ако пациентот не е едноставно. А како да не си во депресија? Ако само ова оставам пациентите, ако вие толку секој ден имате работа и немате помош, секако финансиската состојба од таа на самиот пациент е значена колку и он ќе има квалитет на живот. Затоа општеството е тука да помогне. Има светло на крајот од тунелот. Има, јас сум сигурен дека има светло. Малку и за една убава две работи да зборуваме, со надеж дека тоа ќе биде апел нели да тргне возот, но одиме на уште еден краток блок на реклами, па се враќаме назад во студиото. Назад сме во студиото, да, реков дека ме подсети госпоѓа Снежани за регистарот да споменеме кој што е многу важен, затоа што Македонија многу каска за достанатите земји, но реков дека сакам да споменеме и малку за убави работи. Ајде за регистарот па ќе го кажам она што јас го планирам. Вака, во Македонија, дури ни после 20 години централизирано водење на болните со цистична фиброза, досега во детската клиника за Универзитетската детска клиника, се уште нема објавен официјален регистар за цистична фиброза. Тој регистар е неопходен и за функционирањето на Сдруженијето. Такви регистри на болни со цистична фиброза со сите неопходни податоци кои вклучуваат вкупен број на пациенти кои што се лекуваат во државата. Вклучуваат податоци за тоа кои инфекции се застапени, кои лекови се потребни за тие инфекции на годишно ниво по пациент. Вклучуваат податоци за тоа колку пациенти годишно секоја година се новодиагностицирани, колку пациенти се изгубени, колку пациенти се оцелиле, значи сите податоци јасно и транспарентно ги има во податоците, во регистарот кој што треба да биде истакнат на страната на Министерството за здравство и секој поединец да има во секое време пристап до тие податоци. Тие податоци се од јавен карактер.
Тие нас како на здружение ќе ни овозможат да влеземе во европските проекти за да можеме да набавиме донации за пациентите, затоа што ние многу врати ни се отворени, но ние веднаш застануваме уште на самиот почеток. Немате информации. Затоа што немаме Немате информации. податоци. Првото прашање за колку Колку луѓе? пациенти Вие ви не се знаете. потребни. Каде да погледнеме дека вие ја говорите вистината. Ние во овој момент, согласно зборовите на тимот кој што претходно не водеше во детската клиника, има оставено за Македонија податоци во рамките на Европскиот регистар. Но тие не се во Македонија. Нас ни бараат и ни се потребни податоци тука во Македонија и пошироки и поспецифични податоци од оние што се оставени таму во Европскиот регистар за цистична фиброза. Понатаму исто она што не загрижува нас како здружение е што постои диспаритет во податоците кои што ние ги имаме, кои што претходно сме ги добивале и во она што ретките од нас кои што имаат пристап до Европскиот регистар можат да го прочитаат како податоци оставени за состојбите во Република Македонија. Не знаете дали се исти или што воопшто е таму кажано. Тука дојдовме до оној, буквално се надоврзавме на оној дел кој што јас сакав да го споменам како убав дел. Факт е дека покрај сите црнила постојат одредени луѓе, одредени доктори, како господин Зафировски, бидејќи знам дека со години се борите исто така за ова и бевте еден од главните иницијатори за центарот да се отвори. Вие како здружение, но и приватни поединци кои што еве сега успеавте да обезбедите. Јас буквално подготвувајќи се за емисијата вашата Facebook страна ја прегледував и видов дека имате апел да се пријават сите оние кои сакаат да добијат донација на некои витамини или беше што погрешно. Значи, сепак не е организирано, не е од државата, но барем еве наоѓате начин колку се има слух за такви донации. Како се борите тука? Видете, многу е тешко. Ние многу тешко успеваме да стигнеме до финансиски средства. Ние во суштина многу донации успеавме до сега да донесеме во нашата држава, но тоа се донации кои што ние сме ги добиле од странство. Ние во минатото, не можам во моментот да се сетам точно која година беше, меѓутоа имавме донација од тогаш Solvay Farm, која што донираше 10.000 евра во форма на помагала и медицински материјали на детската клиника во Скопје. Значи, таа донација ние практично како здружение го опремивме тогашниот оддел за цистична фиброза. Сите кревети на одделот за цистична фиброза, сите надкасни, целата амбуланта и опремата на амбулантата со медицински и немедицински материјали беше токму од таа донација што ја обезбеди Здруженијето за цистична фиброза. Имавме донации на инхалатори, повторно обезбедени од странство и испратени кај нас во форма на инхалатори. Значи, имавме донации на други помагала, на витамини кои што ни беа донирани, ние значи само ги примивме во нашата земја, тогаш бидејќи се уште бевме сместени во детската клиника, ги дониравме на детската клиника. Сега откако сме префрлени во Козле, гледаме значи да ги обезбедиме пациентите и во Козле што се лекуваат. Меѓутоа да ви кажам, исто така еден растечки проблем, значи ние не само што не ги решивме старите проблеми, туку имаме за решавање нови проблеми. Овој хаос што се внесе во државата, пациентите веќе не знаат кој каде се лекува и тие за да се заштитат себе си и своето дете, оти секој родител првенствено сака да го заштити своето дете. Него лути доктор. За да не ги лутат докторите, тие одат на двете места. И ние сега имаме, и ние веќе не знаеме нити колкав број на пациенти имаме, ни кој се лекува во детска клиника, нити кој се лекува во Козле. Значи, буквално е настанат еден хаос во кој што и ние како здружение, и родителите веќе не знаеме кој пат да го фатиме. Значи, апелирам уште еднаш, еве сега имаме нова влада, апелирам до владата да се изнајде начин, и да се канализираат и да се најдат конкретни решенија. Решенијата се многу едноставни. Со едно обично закажување, значи кај докторот што го води пациентот, ако тоа закажување исклучи понатамо можност да се прават закажувања за истата работа на други места, веднаш ќе се расчисти работата. Значи потребна е само желба да се решат проблемите, меѓутоа некако
Се тапка во место, не сте Се дојдени тапка, на ред како и многу не други сме работи дојдени на во ред, македонското здравство. Доктор Зафировски, вие гледате ли излез од ова? Ќе проработи Има ли многу свет, центарот? како не центарот ќе проработи. Мора да спомнам дека министерот Арбен Таравари јасно кажа, центарот е во Кози. Тогаш имаше, се користи некој политички вакуум, као сега... Тој застана ти за Тој пациентите застана за и центарот и јас мора да кажам, меѓу првите кои што беше примал министерот Таравари, бевме јас и господја Снежана Бојчин, кои што ја кажавме работава. Ова голгота што ја поминуваат сите овие пациенти беше многу брзо сватено и сериозно сватено од тогашниот министер Таравари. И навистина човекот направи големи работи за да се каже центарот е во Козе. Никој не забранува, нели, секој сака свој доктор каде да си сака, појде кај многу било кој нормално. сака. Второ мислење, трето мислење, никој не му забрануваме. Но мора да се знае во контекст на што го кажа пресителката, дека центарот е тука, донациите се тука, она што е најбитно, регистарот мора да го има. Ние сме несериозни, прошто ќе ве прашате, ве сега бевме во Софија на конференција за Југоисточна Европа, кај ви е регистарот? Кои сте? За било каква работа, еве сега спремено од најголемите донации ќе остане во тајност, пошто самиот донатор не сака да биде откриен. Значи, колку пациенти сте, колку лекови да дајме, отворено беше. Ние вчера имавме и конференција, видео кој што кажа колку пациенти на кој што му треба ќе му биде А вие дадено. не знаете, затоа што Ние немате релевантна центарот бројка. едноставно Да. упорито, иако колешката веќе има одлука и од управниот одбор на детска клиника, дека центарот е во институт Козе, дека регистарот треба да се предаде, е потпишано од тогашната директорка доктор Софијанова и доктор Африн, ние сме задолжени да го преземе, да го водиме и да го надградуваме, уште не е донесен центарот во нашиот центар регистарот. На што е личи тоа? А смее ли папирологија да пречи во здравје и живот? Напротив, тоа е така сега за сега. И затоа силно апелираме пречи до се новиот наплаќа. министер за здравство што ќе биде Да. да стави крај, а место има за сите. Секој доктор, нас ни требаат интернисти доктори. Не можеме да најдеме доктор што ќе сака да го работи оваа тешка болест. Доаѓаат, ќе види неколку дена и после тоа ќе се откаже. Така да сите се добредојдени кои што сакаат да лекуваат, но треба сериозно да се сватат, да сватат работа и да се имплементираат сите овие протоколи. Значи болеста е многу сериозна и треба да имаме сенс за тоа. Остана и на голем овдека прво што него ставивме осим неонатални средник. Имаме и други работи кои што треба да ги уведеме како сериозен центар. Нашата цел е да има на едно место се. Денеска се мали дечиња, утре стануваат возрастни као Никола. Не може самата транзиција толку Мора да има се да се овдека следи не случајно ние го според земавме овој клинички водич од Ројал Бромптон хоспитал точно преод транзиција од доктор кој што те водел као мало дете до 16 години како е да помнеш во адулти и тие соработуваат. Овдека кај нас се е оставено некако хаотично, но сепак мора да гледаме светла точка и мислам дека мора да се најде конечно решение за овие пациенти, а решението веќе го имаме. Во институт Козе се стави центарот. Имаме уште еден дел од зградата кој што може да се пренамени, кој што беше една идеја за кардиохирургија порано, остануваат 1000 метри квадратни кои што ќе биде вистински прав центар со сите потребни она што им треба на нашите пациенти. Зашто да не го направиме тоа, туку да се делиме? Подсеќаме некои балкански земји кои што се од минатово. Тоа не е убаво нити за нашите едукатори. Спречена беше едукација пред некој ден. Нашиот тим е под жесток притисок. Колешка што го води, координатор овој новиот проект, буквално ќе биде истеран од работа. Зашто? Затоа што само го води. Не може да центарот и докторите бидат под перманентен притисок на сето ова. Мора да се знае кај е, што е, а второ мислење кој сака може да појде кај да сака. Така. Млад човек, две мајки. Да. И ги слушате муабетите дека во светот ова што вие го говорите не се случува. Слушате дека во светот живеат 50-60 години, се остваруваат девојчињата и како мајки, а го слушате и бројката 11 години во Македонија. Какво е чувството? Ви доаѓа ли да патите у свет? Ни доаѓа да. И жалосно е децата кои ќе го слушнат дома тоа. Тие се деца на 11, 10, 15. Значи тоа има деца на различни возрасти кои што сите тие вести ги слушаат и ги читаат на интернет. Жалосно тоа што се свесни тие деца не се мали, сепак се доволно возрастни да разберат што се случува во нивната држава. Дека некој им спречува понатомашен лек, им спречува понатомашен животен раст и напредок во нивното. Не е лесно да се речеше да бев сега во Америка. Точно. Сега ќе Ќе скокав на... И жалосно е сето тоа што се случува во нашата држава, што сите како млади родители и постари родители за доброто на своето дете ќе бараме излез надвор од Македонија, но треба да се бориме во Македонија да го добиеме тоа што ни е потребно. Сме дошла и сме добиле до многу работи, добивме нов центар на Че, каде што имаме све што ни е потребно. Буквално една контрола ќе нас сега ни трае половина саат до саат доколку детето е добро.
седиме во една просторија каде што сите доктори ни доаѓаат, Сите анализи на едно место. Да, толку се стручни, спремни, значи толку се пред се маскирани целосно, значи со мантил за една употреба, со маска, со рукавици, стерилизиран стетоскоп. Секој што доаѓа, облекува мантил за една употреба од медицински персонал на лаборанти, на доктор, на физиотерапевт, каде што треба да повежба со детето. После тоа имаме спирометрија, каде што исто така спирометрот не е многу посебна просторија и до самата амбуланта, каде што е исто соба, стерилна, после секој пациент се престерилизира, се пребришува, се дезинфецира половина час. Имаме тука исто во самата болница и рентген, каде што претходно одевме, закажувавме за утрешниот ден, па чекавме, па таму бевме со сите пензионери, со сите болни, здрави деца. А рековме дека бактериите се битни. Порано чекавме. Во микробиологија ме познава по изглед случајна, среќа на случајен изглед избор на бев и ме познава, па преку ред ми го земаа материјалот, да не чекам со сите тие болни луѓе, па ми кажуваа за колку дена ќе биде, исто така преку ред ми го дава резултатот, бидејќи... Ото пак некој човек не е системско решение, него пак на добрата волја на луѓето, нели? Вработините ме запозна секојдневно, секојмесечно одејќи земање на спутум и испитување на бактерии на пуќа на детето. А додека ваму, сега каде што сме во Козле, во центарот на цистична фиброза Козле, значи немаме ништо од тоа, дури немам потреба ни да одам на одел да го земам материјалот, да видам што има. Туку ми се јавуваат по телефон и ме известуваат да не се сестрите, докторката, зависно ако има некој проблем, дури докторката ми се јавува и ми кажува дали има или нема бактерија, што да правиме, дали е потребно да дојдеме или да не доаѓаме на Венска, на што и да е потребно, значи имаме совршен тим кој што многу убаво функционира, толку убаво се обучи за 2 години, значи многу малку време, а толку добар резултат доведе до нашите деца. Значи имаме плюс релаксирачка ситуација каде што детето сака да оди на контрола. Тоа е другиот проблем, каде што детето мое уште кога ќе свртав јас на Водњанска со возилото, почнуваше се препотува, стомак ме боли, ми се лоши, почнуваше таа незина траума од тоа каде јас ќе однесам, што ќе направат, колку ќе се задржиме и дали ќе останеме на венска терапија. Јас би додал само нешто што Марија ако може. Значи ние веќе ги уведуваме и најновите ставови. Заедно донесуваме одлука со нашиот микробиолог. Значи ние сме мал клинички центар, ова што го кажа нема потреба пациентот по вакви лоши услови да доаѓа. Со нашиот микробиолог ќе појдеме заедно, ќе земеме плочката, ќе видиме за кој дали е колонизација, дали е болест, ќе донесеме заедно што и став сега на Европска унија како се дава антибиотска терапија, да осим педијатар мора да биде микробиолог, ќе направиме консултација и ќе сејаме на родител да нема потреба да дојде да чека, да се изложува на стрес и било што. Така да времето на чекање мислам имаме тоа беше потврдено. Точно во европски, во сите запазени стандарди, критериуми, протоколи, све се е запазено во најдобар ред и толку е жалосно, значи после 2 години борба да се изгради тој центар, да се донира, да се обучи тим и сите тие работи да ги имаме. Да пропадне од ништо. Да, ние како паталци кои што сме страдали, сме патале од претходни тимови, од претходни доктори, сестри кои што секогаш се менувале, значи секогаш во секоја држава, секогаш во секоја држава се има промена на се има, но жалосно на тоа што сме го добиле како, значи да има промена да, на лошото да се трне се доведе добро, но кога ќе доведеме до нека добра ситуација. Промена поради промена, тогаш е веќе проблем. Кога ќе доведеме до нека добра ситуација како што сме сега на многу добро ниво дојдени, значи за самите деца да немаат траума, да немаат психички растрои, да имаат еден добар тим кој што ќе ги прегледа, излечи во тековна ситуација, ќе ги излечи и ќе ги доведе до тековна здравствена добра и подобрана ситуација, каде што ќе имаме нешто што сме го немале до сега, значи многу подобро. Не одиме на полошо па да се жалиме, туку одиме на подобро и се жалиме што тоа ни го земаат и сакаат да ни го земат. А треба да се оди на уште подобро наместо да се зема. Сите држави... Јас само можам да ви кажам секоја чест на вашето здружение, секоја чест на вас како родители и на Никола на вас како луѓе кои што се носите со ова, па дури доаѓате и да говорите, нели? Обично не ти се зборува за ништо до овде ти е од секога ќе дојде, меѓутоа се борите. Јас сум убедена дека доколку имате и поддршка и од лекарите, од ФЕЛАТ и така натака, дека ќе го успеете. Ние сме тука отворени сме како телевизија нова за се што ви е потребно. Малку е времето од еден час да се зборува за оваа голгота. Јас можам само да ви ветам дека ќе продолжиме да говориме за оваа тема. Слободно контактирајте не за што треба. Ајде накратко само што е сега најбитно сега. Една реченица.
Значи, најважно од се е да ги добиеме прво лековите на позитивната листа во Да не доцнат, во да ги има. аптеките. Тоа ќе значи, со самото ставање на позитивната листа, ќе значи нивно редовно земање и континуирано земање. Потребен е буџет, најнеопходно да се обезбеди, за да се обезбедат лековите од симптоматолошката терапија, И да кои не го ги пипаат нема во центарот, земјата. да ги остават експертите. Тимот, Така. да. Значи, мултивитамините исто така, кои што ги спречуваат сите компликации и се разбира да остане центарот за цистична фиброза, тимот за цистична фиброза. И тимот да расте, дај Боже, да има се повеќе и се повеќе разбира. луѓе. Да, Така. се Ви разбира, уште благодарам. многу работи Јас треба само да се кратко, ако може направи. да кажам, значи Центарот за цистична фиброза си работи, ќе работи, но жално е да имаме застој. Ние веќе имаме многу проекти за напред. Беше договорена едукација за медицински сестри, што е одложено. И тоа од врвни експерти кои што многу тешко се дојде, благодарение заедно со здруженијето и пациентиве. Ќе остане, но она доста од на македонското. Дај да не 3 каскаме. напред, Да, 2 две назад. назад. 3 Дај да напред, тргнеме тоа ги веќе еднаш демотивира и напред. младите доктори и сестрите, така да штета што толку е направено, толку сме отидени со сите стандарди напред, да сега пациентите враќаме да се чекори враќаат и назад. да бидат дезинформирани и да се плашат. Другите И се држави враќаат. се борат за многу подобри нови лекови, А ние излезани зашто? на А ние пазарот, зашто се а бориме, ние да, едно што ги немаме тие, дури тоа што ги имаме за услови, ни го земаат. Тоа е жалосно да ни го земаат тоа што го имаме, што е добро. Што е лошо нека одземаат, ама тоа што е добро тоа нека што е го добро, да. остават, Бориме да за продолжи добро, да за работи, да нешто Нека ги што функционира. прашаат пациентите, нека ги прашаат Така е. пациентите. Нешто што Пациенти, сме виделе родители. разлика и сега гледаш дека е стварно подобро, самата локација на болницата Козле. Дека Да, пужи тоа е на едно. Служба, нема, не се Да. со сите, не се А, со И така. е Првиот- надвор од Да, да, да. Да, првото влегување на самата контрола за болницата беше резултат на дете мало. Колку убаво мирисе, колку е чист воздухот, не мирисе на бензин. Така, да. Што повише? Да, убава е Што локација. повише? Јас се надевам дека ќе го престанеме со тоа еден напред, престанеме три назад. дефинитивно. Токму така ви благодарам многу на сите за гостувањето и се надевам дека ќе станете отворени за понатаму да ја разглаваме благодарам оваа и на тема вас. за убави вести. Да, за убави за напредок. Следната емисија ќе биде за убави вести. Така, палим дај за Боже. нови лекови. Дај Боже. Ви благодарам и вам што бевте и во овие час и половина со отвореното студио на телевизија. Ново останете, ние менувате програма, следуваат многу интересни содржини.